Денеска, четврток, 24 август, ја посетивме колонијата Кавадарци, Михајлово 2017. Ја нарековме европска и светска, и со право. На неа, да потсетиме, учествуваат повеќе од 60 уметници од Македонија, Бугарија, Грција, Србија, Турција, Иран, Данска, Италија, Косово, Албанија, Црна Гора, Украина, Ерменија и други држави. Навистина беше задоволство денеска да се присуствува меѓу најпознатите европски уметници кои овде во убавиот амбиент на хотелот Унипалас ги твореа своите најнови творечки импресии, овој пат поврзани со градот на грозјето, виното, никелот и индустријата за автомобили, Кавадарци. Еве што со нашиот микрофон забележавме денеска во уметничкиот амбиент на Унипалас, Кавадарци. Се што е убаво кратко трае, денеска е четврток кога ја реализираме емисијата, во сабота треба да се заклучи оваа колонија. Темков, Да. Како поминува? Па, веднаш да ви кажам дека исто како да вчера почнавме, од саботата, односно неделата, кога беше свеченото отварање, еве до денес, четврти ден, како се создават дела на оваа ликовна колонија, меѓународна ликовна колонија Кавадарци, мислам дека е една од најубавите колонии. Веќе сите платна кои што беа набавени за оваа ликовна колонија се во фаза на изработка, голем дел од нив се изработени, некои се превршуваат. Уметниците се презадоволни од амбиентот, од просторот, од условите за работа. Вчерашниот ден го искористивме, отваравме една изложба на едни наши, да, врвни уметници, колеги, наши колеги од Бугарија, кои се професори на Ликовната академија во Софија. Денес одиме организирано на посета на винарска визба Тиквеш, место каде што, нели, секој од уметниците сака да го види, слушал доста за Тиквеш, слушал за вината, кавадарачки, тиквешки вина и сака во живо да го види сето тоа. Така да денес имаме посета на Тиквеш. Утре ни престои големиот фолклорен фестивал, меѓународен фестивал, со изложба на уметничката фотографија на Сајмир Амети. И така да сабота на ручек веќе привршуваме со ликовната колонија. Имаме изложба од делата кои што се создадени. Гледам, сите имаат задоволство во изјавите, барем, дека убаво се чувствуваат во Кавадарци. Постигната ли е целта на колонијата? Да, веќе денес може да се каже дека колонијата си го заврши своето, дека колонијата е една од најубавите, без разлика што во сабота завршуваме, веќе 90 и повеќе проценти е завршена целата работа. Имаме ретроспективна изложба на се она што е творено. Каде ќе бидат изложени сликите? Тука околу овој простор каде што и сликаат уметниците, значи околу базентот. И за прв пат оваа година, знаеш, сакаме да менуваме, значи во сабота на ручек, на пладне ќе биде свеченото затварање. Бидејќи во петок навечер ќе биде дружењето на фолклористите, фолклорните ансамбли со уметниците, така да во сабота на ручек правиме свечено затварање со изложба на делата и веќе во недела се заменуваат уметниците, секој во својата средина. Благодарам, се гледаме во сабота. Ви благодарам и вас. Ben Türkiye'den Vahit Akan ismim. Uzun yıllar reklam sektöründe çalıştım. Он е Вахит Акан, доаѓа од Текирдаг од Турција и учествувал на многу колонии по Балканот, значи Бугарија, во Грција, во Македонија. Еве, по втор пат доаѓа во Кавадарци и многу е задоволен од начинот на организацијата и се она што се случува. Неговата идеја од пејсажот кој што го има во Текирдаг да го пренесе тука во Кавадарци и многу е среќен денес ќе одиме во винарската визба Тиквеш да ја посетиме и така да задоволен од целата комплетна организација на овој меѓународна ликовна колонија. Инспирација му се убавите девојки од Кавадарци и од цела Тиквешија и од тука од колонијата, така да, ете, и делата негови покажуваат тоа. Јас се викам Лейтиф Намдак Џанчевин. Точно, дека јас сум почесен конзул на Монголија во Република Македонија. Меѓутоа сте и сликар. Да, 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 овај, мојот драг пријател Владимир Темков ме покани и посебна чест ми е што учествувам во оваа грандиозна, убава уметничка колонија. Прв пат ве забележав на неговата колонија во Скопје, тогаш не успеав да ви приидам и да разговарам, сега имаме неколку минути време да ве прашам. Кој е вашиот позив, професионално занимање, конзул или уметник? Па, ова малце тешко да се одговори, меѓутоа повеќе би рекол, јас сум уметник. Јас сум слободен уметник, иначе по професија јас сум архитект. Да речеме, во моите драги професори биле познати македонски уметници, Љубомир Белогаски, Петер Мазев и така натаму. Значи, носам прекрасни спомени од времето на моите студии со тие професори. Убаво ли беше да се биде овие денови со оваа колонија на Темков во Кавадарци? Каква е вашата инспирација, со што ќе си одите во Скопје? Со полна душа. Едноставно, мојот драг пријател, домаќинот Владимир Темков, така угости и така услови убави испружи, значи сите услови има и како надвор, така внатре. Прекрасно. Секогаш ми е задоволство мојот добар пријател Новица, нашиот познат македонски ликовен уметник, да го интервјуирам. Со него правам кратки разговори, меѓутоа од него многу ги ценам размислувањата и мислењата за тековната уметничка македонска инспирација, ако така можам да кажам. Преку неговото размислување. Што работи Новица во Кавадарци? Ужива и се радува на убавините што ги дава нашата земја. Навистина со голема љубов и радост доаѓам во Кавадарци. Тој ме замоли годинава да насликам едно поголемо платно кое ќе стои во Кавадарци во вашата општина. Темата да биде моја, јас одбрав Маркова река од Марков манастир, која е навистина убава и инспиративна. Новица, би можеле многу да зборуваме. Те чекаме на некоја изложба оваа година во Кавадарци. Амин, амин.